Протестите за правда во Македонија станаа секојдневие. По владата и опозицијата одржа протест за правда пред обвинителството. Пола Македонија маршира за правда. Уште неопределените и мртвите останаа да маршираат за правда. Да видиме дел од атмосферата. Спремни сме? Така е! Зоран Заев е капо ди тути фрути. Така е! Зоран Заев е убиец на правдата во Македонија. Така е! Така е! Зоран Заев е Луи Витон премиер, а ние заслужуваме минимум Фенди премиер и Фенди судство. Така е! Или барем Жан Пол Готие премиер и судство. Така е! Ова е марш за правда. Бараме правда! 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 Бараме правда! Редот секогаш така била, да ги поздравиме припадниците на Министерството за внатрешни работи со еден громогласен аплауз. Девојче, држи пендрекот, пази да не се удриш. Господине, уапсен сте. Што е работава, бе? Е, па баравте правда, малку гужва, бе. Нема мир, нема правда, нема мир, нема правда, нема мир, нема правда, нема мир. Абе, шефе, ама овие да не го утнавме протестов, бе, овие викаат нема правда, нема мир. Друг да не е, бе. Буби, сите се за апсење. Како се мења власт, така ќе апси, бе. Ќе дојдат другите, другите ќе ги апси. Да има некој ред. Па добро, ама овие имаат право да маршираат, шо? Добро е, Буби. Не ги апсиме за тоа што маршираат. Ти кај живееш? У Маџари. Мислев ги апсиме дека викаат, дека галамат. А, чекај, остај батали, полека, бе, ти еден избега, ти не бегаш втор. Но кажи ми един на енглески, како се вика нема правда. Знаеш ли? Еј, го знаев ова. Нема правда беше one, two, no justicity, no discussity. Е, мој, полека, бе, па ти. Ама да го земе овој, бе, види го што е симпатичен, е. Као Калимеро, е. Земи го, бе, Буби, ако не се, овој ќе го врати, бе. Вака започна премиерниот концерт, дел од турнеата Парламентарни избори 2020, а пред него Зоран Заев имаше свој концерт. Па да се потсетиме. Не ви можат ништо. Ниту, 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 ниту. Ниту, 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 ниту.